Политичкиот первертизам неверојатно прецизно и во согласно со македонската традиција покажува практичната умешност на обштествените чимбеници. По само еден фронтален атак лесно да им се предадат и да се обидат, додворувајќи им се, да фатат приклучок кон креаторите на новото устройство. Таа општо позната констатација се преточува и во дефиницијата за актуелниот миг, кога степенувањето, наместо во нагорна линија, доживејува пат во понорот. Државниот обвинител беше перфектен до сега, по моје мислење. Не знам да ви кажам, меѓутоа јас немам никаква забелешка од неговата работа. Се изразив може во многу суперлатив за обвинителот, а иначе е добар обвинител, то повторно ќе кажам, и било секој го дели тоа мислење и мислам дека и мнозинство членови на Советот, дека како обвинител е добар. Тоа дека немале забелешка јасно го покажува скорот, според кој имаше уште само два гласа, ке беше идентичен како катастрофата на Арсенал против Бајер. Но со таа разлика што во спортот, реалниот исход е продукт на квалитетот и на моменталната форма, а во политичкиот надпревар, темпото на игра и резултатот се во директна корелација со опортунитетот на конформистите. Политиката е најблагородната работа, политиката е најдобрата вредност, ама има и нешто друго. Политиката е метреса, политиката е ороспија, политиката е вавилонска, знаете што. Ако авторот не мислел на погрдниот збор што претходно веќе го употреби туку на зданието во кое и тој редеше тули, во таа кула која и се подигаше на власта за да му пркоси на Бога своја неизоставна улога на Неймар, има и ликот кој поради личните неостварени амбиции самиот себе си беше подготвен да се вгради во неа. Неговото дело ќе се памети вечно, бидејќи политичките архитекти на кои им беше подизведувач очигледно нема идеја да ја кренат, туку до темел да ја урнат македонската печатена медиумска тврдина. Ние знаеме едно, тоа е најважно, дека таа компанија е како оглед и пример и терк може да служи на други, што се однесува до финансиското работење и неговата беспрекорност за сите овие 14 години. Тоталното фијаско кое се случи е пример како тоа баш и не се правело по некој специфичен терка, имајќи го предвид и квалитетот на производот што се нудеше. Очекувањата дека самоубиствениот поход ќе биде спречен беа нереални. Придонесот на ваквата новинарска школа која не протежираше разум, туку обично препрочитување на мејловите од Центарот за комуникација или на долгите пораки од штабските телефони како ексклузивни вести, доведе до такво осакатување што во недостиг на таква информација се случува оставени сами на себе, на добудните, веќе да не знаат да направат разлика ниту меѓу еднина и множина. Откако дел од гостиварските советници седнаа во парламентот, остана испразнето едно советничко место. Во такви услови не е ниту чудно што на локално ниво поминува се нешто без да се даде, а камоли да се побара адекватен одговор, па по примерот на Свети Николе, каде за фонтаната која не работи беа фрлени 300.000 евра. Комшијата од Карши решил на ист начин да го украсува градот со кој раководи, иако жителите немаат ниту вода за пиење. Јас не сум слушнал ни еден аргумент од актуелната локална опозиција да каже за тоа во неготвен не треба да има фонтана. Ако не треба да има фонтана заради тоа што 100% не е решен проблем со водоснабдувањето, зошто тогаш не ги критикуваат 30 години наназад сите локални власти што не отпочнале ни еден проект, тоа одговорно го тврдам, ни еден проект од областта на водоснабдувањето. И на крајот, кога визата е истечена. Прекограничната соработка и размената на искуства за искористување на предпристапните фондови на ЕУ беа главна тема на разговор меѓу градоначалниците на Лесковац и Македонска Каменица. Или овие двајца на состанокот ја имаат сменето мапата на светот, или низ рудникот Саса поминува некоја нова граница, штом баш Лесковац и баш Каменица, преку неа, прекогранично, ке соработуваат.